Вечерашната емисија Штипски сокол и драги гледачи ја посветуваме на пинг-понгот. До мене се двајца врвни спортисти кои што не се го рекли уште последниот збор во пинг-понгот, меѓутоа со должна почит и пиетет должен сум да ги представам и да го започам разговорот, бидејќи тие тоа едноставно го заслужуваат. Вечерва, велам добро вечер на Александар Кралев и на Филип Доденовски. Добро вечер. Вообичаено, на почетокот на секоја емисија, збор два кратка биографија за вашата кариера. Да започнеме со Александар. Кога беа почетоците и дали токму пинг-понгот беше првата предпозиција, видеќи предпочитам машките повеќе го милуваат фудбалот, зависи кој е мало, меѓутоа еве. Ваша животна цел беше пинг-понг. Како беше на почетокот, Александар? Уште на самиот почеток, на 7 годишна возраст, јас се определив за пинг-понгот. Како што рековте и самите, машките вообичаено се одлучуваат за фудбал, кошарка, меѓутоа јас уште на почетокот се одлучив да тренирам пинг-понг. Благодарение на мојот дедо Душко, тој за прв пат ме одведе во пинг-понгарската сала во Сточното и оттогаш се роди љубовта кон пинг-понгот. Кој беше тренер, која беа генерација со тебе, да се посетиме, не е далеко тоа време, ми ги донеа одмот да посочиме некој име? Па Трајче Барбареев е мојот прв тренер. Во тоа време за првата екипа на Брегалница, тогаш пинг-понгарскиот клуб се викаше Брегалница, настапува Сашко Богатинов, браќите Вани и Кире Барбареви и Роберт Китанов, додека во младите категории јас, Саши Смолич, Горан Дамбев и Борче Китанов, за потоа да ни се приклучи Филип Младеновски како најмалат член на нашата екипа. Ќе продолжиме разговор за понатамошна тек на кариерата. Еве почетни чекори во пинг-понгот и развислување на Филип Младеновски. Па и јас пинг-понг почнав да тренирам на 8 годишна возраст, значи за прв пат отидов во салата со мојот татко во Сточното, пинг-понгарската сала. Прв тренер, исто и на мене, Трајче Барбареев беше. Доколку го отидов јас, Александар Кралев, Саше Смолич, тие беа една постара генерација, значи јас ги гледав, ги пратев, значи малку постари, додека за првата екипа игра, како што кажа Аце, Саше Богатинов и Кири Иване Барбареви, Роберт Китанов исто така беше тоа. Збор да се условите во таа сала, знам дека имаше добри услови, но од ваш агол, дали е таа повод и причина толку расни, добри пинг-понгари да се појават, бидејќи имаше стварно феноменални услови? Па видете, за било кој спорт кога се има собствена сала, значи се има, значи дека се има добри услови. Така да, тоа си беше една сала која што беше само за пинг-понг, масите беа наместени, салата беше отворена 24 часа во денот. Така да, кој кога сакаше и можам да кажам дека и ние тоа го злоупотребувавме, бидејќи бевме таму по 8 до 9 часа дневно секој ден, тренировме без, значи, некој да не обврзува дека мора толку да тренираме, едноставно ние имавме желба и сакавме да тренираме и да работиме, значи, таму во таа сала. Александар, еве Филип посочи дека дури ненормално се тренирали, имаш ли време за школа или бевте постојано на трелинг? Секако имавме време и за на училиште, меѓутоа, како што каже и Филип, поголемиот дел од времето го поминувавме во пинг-понгарската сала во Сточното. И затоа тоа беше еден предуслов за остварување на такви резултати како што ние двајцата ги постигнавме, секој предходно и нашите предходни генерации пред нас, што беа Саши Богатинов, Ване Кире Барбареви, Роберт Китанов, во таа сала се остварија најдобрите резултати во историјата на штипскиот пинг-понг. Секоја година нашите играчи освојуваа први места, било на пионерско првенство, младинско првенство, во сениорска конкуренција. Нашиот тим, екипата на Брегалница, е прв државен првак во независна Македонија. Сето тоа благодарение на тие услови кои што ги имавме во таа сала. Како што каже и Филип, имаше 4-5 маси кои што беа постојано наместени. Наше беше само да отидеме во салата и да тренираме, и да постигнуваме резултати. Кој и како вид на првенство се организира тога? Еве да почнеме од пионерска, младинска, кадетска конкуренција и кои се првичи ваши резултати? И до ден денес во Македонија постојат надпреварувања во
пионерска, младенска и сениорска конкуренция. Дали по единич... това във вид на правенство или в турнирски характер? Във вид на правенство, значи на едно место се собрани сите пинг-понгари от нашата държава и се надпреваруваат два дена, сабота и недела, обично се случуваат таквите надпревари. Во тоа време, кога ние бевме пионери со Филип, конкуренцијата беше многу јака. На државно пионерско правенство настапува повеќе од 150-160 пинг-понгари и морам да кажам дека секогаш првите места беа резервирани за пинг-понгарите од нашиот клуб. Да посочиме некои позначени резултати во таа, да речеме, младенска конкуренција. И во пионерска, и во младинска конкуренција сум бил неколку пати државен првак, како поединечно, така и во игра на двојки со Саши Смолич, исто така и со Филип Младеновски, зборувам и за пионерска и за младинска конкуренција. Екипно сме биле, јас, Филип, Саши Смолич, државни прваци на Македонија во пионерска, младинска конкуренција, а подоцна, исто така, со нив двајцата и во игра на двојки во сениорска конкуренција, го освојувавме второто и третото место неколку пати. Филип, истото прашање за тебе. Па, ајде, најпрво ни јас ке почнам, значи од резултатите прво јас ке почнам. Исто како и Александар, повеќе е кратен државен првак во пионерска и во младинска конкуренција, еве кажа, двојки, исто така повеќе пати, екипно, заедно со Александар и со Саша Смолич, сме биле прво место, глобално во пионерска и младинска конкуренција, тоа се резултатите. Подоцна во сениорска конкуренција е веќе, не знам, 5-6 години поред сум во репрезентацијата на Македонија. Стандарно, значи, ми фали уште тоа државен првак на Македонија и да, да ги за близко. Ме интересира се на овој природен период од младинци во сениорска конкуренција. Дали почетокот во сениорска конкуренција беше овде во Штип или отидовте во некои други екипи? Па јас, значи, на почетокот на сениорска конкуренција бев во Скопје. Бев во Вардар, подоцна во Гранит. Значи, таму почнав, меѓутоа една-две години, па повторно од тој дел од сениорска конкуренција, повторно се вратив овде во Штип, во Југо. Зашто така во Вардар? Дали беше конкуренцијата голема или едноставно за школа? Па, за школа, највеќе за школа, значи таму заврачив средно економско во Скопје, подоцна и на факултет се запишав, значи тој период додека бе во Скопје играв пинг-понг во Скопје, во скопски клубови. Александр, истото прашање за тебе. Кој беше моментот и ако се седиш кога година заиграв за прв пат до сениорската екипа и кој беа со тебе во состав? Во Штип за сениорската екипа настапив некаде в 8-мо отделение бев, ми се чини, а то... Кога отделението? Па, 94-та, 5-та ми се чини дека беше тоа. А тогаш во екипа бевме јас, Саши Смолич, Ване и Кире Барбареви, подоцна Саши отиде во Скопје, Кире исто така во екипата на работнички во Скопје, за овде да, за нашата екипа настапуваме јас, Ване, Барбареев и Драги Орданов, тогаш играше. Кога заврши в средно училище во 2000-та година, отидов на студии во Скопје, на економски факултет, и тогаш и аз му се придружив на Филип во екипата на Вардар во Скопје, која тогаш беше државен првак на Македонија, и во која предходно настапува и Филип Младеновски и Сашко Богатинов. За потоа да настапувам за екипата на Гранит, заедно повторно со Филип Младеновски, па кога тој се врати во Штип, јас продолжив се уште во Скопје, во екипата на 11 октомври, исто така неколку повеќе пати беше државен првак на Македонија, и на крајот мојата кариера во Скопје, во скопските клубови, заврши во екипата на работнички и подоцна се вратив повторно во матичниот клуб во Брегалница. Бевте двајцата во Скопје, бевте во други. Како е чувството Штипјанец да игра против штипска екипа? Имаше ли такви моменти? И еве, како е чувството? Како е да се биде противник со некој што до вчера си бил на тренинг заедно со него? Многу тешко и многу чудно, бидејќи јас и Филип долги години настапувавме заедно во ист клуб. Кога тој се врати овде во Штип, тогаш
во екипата на Юо Кокта, спонзор Ангел Миладинов и Трајче Миладинов. Јас, како што кажав и предходно, останав да играм за екипата на 11 октомври и тогаш нашите две екипи се бореа за прво место. Во дерби меч секогаш се случуваше јас и тој да играме еден против друг. Беше многу тешко, бидејќи целата младост, целата кариера ја поминав во екипата на Брегалница и да се игра против својот матичен клуб е многу тешко и во тој период тие беа поуспешни од нас, морам да кажам, и ми беше многу драго, бидејќи, иако настапав за противничка екипа, ми беше многу драго, бидејќи тие го своја пехарот. Филип, има ли сентименталност или професионализам е професионализам? Па, нормално е да има сентименталност, меѓутоа веќе кога ќе излезете во рингот, се знае, мора да играте без разлика против кого играте, дали е. Ние сме пријатели со сите, значи не дали е од Штип, дали е од Прилеп, меѓутоа своје си е своје, пак ќе кажам. Сентименталност постои кога меѓутоа кој ќе дојде меч, особено кој што решава дали за титула, дали некој важен меч, не постојат сентименталности. Кој колку може игра? Кој е вашиот најголемиот достиг? Јас ми се чини дека двајцата бевте во составот на Јуо Кокта, кој беше државни првци и имаше излет во онај Ненси Еванс купот. Па да, јас значи уште од самиот почеток бев во Јуо Кокта првата година кога дојде спонзор Ангел Миладинов, тогаш таа година и јас дојдов во Штип. Уште од првата година ние бевме шампиони на Република Македонија, мислам дека бевме 4 пати поред. Веднаш втората година тој не пријави во Ненси Еванс купот, најпрво, значи, бевме во Словенија, таму игравме со екипи од Словенија, од Чешка и од Англија, мислам дека беше екипата. Искуството е големо, не направивме некој поголем резултат, меѓутоа морам да кажам дека тие таму се професионалци, значи ги видовме условите кои работат, ние кажавме, значи предходно јас споменав дека кој има собствена сала, значи кај нас имаш добри услови, меѓутоа таму не само собствена сала имаат, значи сауни, теретани, полн тренажен процес, значи се знае кога доручок, ручок, вечера, се знае каде спијат, мислам дека тоа е се професионализам. Ние сме многу далеко од тоа и според тоа и резултатите ќе ни бидат моментално такви какви што ни се. Александр, тоа е размислување? Јас во Ненси Еванс играв со екипата на Југо Кокта кога настапувавме во Луксембург. Дојдов една година покасно во екипата на Југо Кокта да настапувам. Тогаш за противници имавме екипи од Австрија, од Луксембург и Чешка, ми се чини. Како што каже и Филип, ти имат многу подобри услови, имат во своите редови истакнати членови, кинески репрезентативци на Австрија. Ние го освоивме четвртото место тогаш, меѓутоа не можеше ни да се очекува ништо повеќе, бидејќи и Филип го каже тоа, имаат многу подобри услови за работа, затоа и напредуваат, а ние се наоѓаме во нашиот спорт таму кај што сме сега. Сонно секој спортист е да настапи на едно од големите светски натпреварувања, дали тоа е Европско првенство, дали е светско, дали е Олимпијада. Има ли просторни можности, односно дали вие сте настапили на некој од овие големи натпреварувања? Јас сум настапувал на неколку европски првенства во пионерска и младинска конкуренција, а исто така во 98 година настапував и на младинската олимпијада во Москва, како член од македонската олимписка репрезентација, во која што настапував заедно со Данило Матовиќ од Скопје. И морам да напоменам дека таму во Москва го сторив мојот најдобар резултат во кариерата, поединечна конкуренција успеав да влезам меѓу 24-те најдобри на Олимпијадата, а заедно со Данило Матовиќ го освоивме 16-тото место во игра на двојки. Па, значи, јас, како и Александр Кралев, на почетокот пионерска и младинска конкуренција сум настапувал на повеќе европски првенства и подоцна, како сениор, значи, имам настапувано на едно или две европски првенства, не се сеќавам, и три светски првенства.
Не сте го кажале последниот збор во пимпонгот, вие сте млади и карактеристично не само за вас, и за сите пимпонгари, 99% што ги знам, дека паралелно со врвните спортски резултати напредувате, односно сте одлични ученици и студенти. Докада се студиите, до пред една година разговара, бевте при крај, дали има некоја диплом или се уште сме при крај? Се уште сме при крај, значи уште дипломската работа ми остана на мен на економскиот факултет во Скопје и сега се надевам дека може би не до крајот на оваа година, меѓутоа на почетокот на наредната година дека ќе успеам да дипломирам. Филип? Па исто и кај мене е само дипломската, значи работам некаде пред нова година, би требало да завршам, да дипломирам. Што е тајната на ова интелектуално ниво? Пимпонгари, 99% сите интелектуалци со висока, виша школа. Има ли тајна? Па не знам, може би затоа... Дали до спорта, дали до техниката? Не знам точно, меѓутоа и сите, значи од цела Македонија сите пимпонгари можам да кажам дека се високо образовани, не само ние во Штип, значи и во Прилеп и во Скопје, сите се запишуваат на факултет подоцна постдипломски студии, значи може да се каже дека ова е еден учен спорт. Имам разговарано со Саити, една година тој беше како појачање во Југококта, ми се чини за оние настапи на европско ниво. И го прашав како се осекеш како тогинец во Штип. За вас обратно прашање, како се осекевте во Скопје како штипјани, односно дали бевте добро примени, бидејќи дома, вие сте на релативно млади години во Скопје, каде што треба да се руча, треба да се пегла, да се пере, треба да се оде на училиште, на студии? На почетокот на нашите, кога отидовме во Скопје, имавме одлични услови. Спонзорот на клубот во Вардар ни плакише стан и јадење, меѓутоа подоцна како финансиската состојба во пинг-понгот почна да слабее, односно се помалку и помалку пари да се вложуваат во овој спорт, стана се потешко и потешко да се живее како пинг-понгар во Скопје и затоа се одлучивме јас и Филип повторно да се вратиме овде, бидејќи дома си е дома. Трошковите, мислам, и живењето не е исто во Скопје и во Штип и затоа се одлучивме на тој потек повторно да се вратиме во Штип. Филип, Скицо, на почетокот, значи, се снојавме, меѓутоа можам да кажем, еве и таму, и беше Саши Богатинов повеќе години, значи, другите што беа пимпонгари од страна во Скопје ни помага. Се знаевме, другарувавме еден со друг, како и да и тие ни помагаа доста, се навикнувме на животот во Скопје, подоцна беше многу полесно. Ситуацијата со пимпонгот во Штип е кристално чиста, се знае Ване, Кире Барбарија, Филип Наденовски, Александар Кралев. Каква е моменталната ситуација, каков е статусот тебе, да речеме, на Филип Наденовски, тебе ќе плаќа? Па моментално, малку паузирам од пимпонгот, од активното играње пинг-понг, поради, не знам, одредени причини, приватни причини, обраски и така, една година решив да паузирам. Александар? Исто, јас и Филип, што и да правиме, одиме во пакет, тоа мислам дека ви е јасно и на вас, бидејќи ние следите кариерата по-долго време. Се одлучивме оваа година да прекинеме со активно играње, меѓутоа тоа не е дефинитивно крај на нашата кариера во пинг-понгот. Ако може Шурек да игра 46 години да носи медали. Да, зошто не и ние. Да, така е, се надевам дека наредната година повторно активно ќе се занимаваме со пинг-понгот. Сега сме преориентирани кон завршување на факултетот и кон други обврски и затоа решивме да паузираме една година, па за до година здравје Божи, ќе видиме што и како ќе биде. Инаку, драги гледачи, мора да кажам дека ова емисија Штипски соколи е во, еве ја снијаме во една од салите во основното училиште Димитар Влахов, а повод и причина е не е крајот и кариера, на крајот на кариерата на Филип и на Александар, него почеток, зародиш, издикнување, изратување на еден нов клуб, за кој што, еве, токму сега ќе ги запрашам и ќе ни кажат по-обширно. Точно така, пред неполн месец, јас и Филип се одлучивме на еден потек да отвориме пимпонгарска школа за млади деца овде во малата сала во училиштето Димитар Влахов.
како што кажавте и самите, не престанавме да се бавиме со овој спорт сега повеќе како тренери. Се надеваме дека ќе излезат многу генерации, многу пимпонгари кои што ќе не наследат мене и Филип и кои што ќе ги остваруваат нашите успеси, па дури и подобри резултати ќе остваруваат од нас двајците. Кои се условите, кога се тренинците, кои се критериумите за еве да доздадат најте дечиња да се заценат во овој клуб и името на клубот него го спомнавме? А името на клубот е Шампиони, значи? Шампиони. Да. Деновите за тренинг се вторник, петок и сабота од 18 до 20 часот. За сега, значи за почеток, тие ми се доволно термини. Натаму се разбира доколку има и повеќе деца, ќе овозможим и уште додатни термини. Старостна граница? Старостна граница? Па нема, кој што сака ова отворено, ние и малку спонтано го оформихме овој клуб, ајде да не кажам, имаме некои дечиња од претходно што тренираат пинг-понг, па по нивна иницијатива повеќе, да има возможим едно катче каде што ќе може да спортуваат, да се рекреираат и да им овозможиме и ние да им го дадеме оно знаење што сме го стекнале до сега. Значи, и ние сме тренирани, и нас ни учил некој, така да добро е и ние да може некој да научиме да играме. Иако долго пипонгарска школа за клуб е рано, може би во подобаше период. Инаку, ми се чини дека од година на година се намалува она староста граница на почетници во пинг-понг. Гледаме се помали дечиња и девојчиња кои што доста добро баратат со топки со ракета. Секако, старосната граница мислам дека треба да постои во пинг-понгот, бидејќи на што помала возраст децата се запишуваат да тренираат пинг-понг, тоа е подобро за нив, бидејќи ова не е лесен спорт, ова е спорт за кој што треба време и многу труд. И затоа старосната граница, ајде, како што кажа Филип, не мора да значи дека има некои критериуми, меѓутоа од трето, четврто оделение, мислам дека е најдобро време за почнување за тренинг за пинг-понг. Време е за минутите за нашите спонзори. Нашен аспект, има ли перспектива пинг-понг во Македонија? Докаде е квалитетот и кој се да речеме освен Штип, други пинг-понгарски центри во Македонија? Колку екипи, како се одвива Лигата на Македонија? Па моментално ситуацијата во пинг-понгот во Македонија е многу тешка. Морам да истакнам дека во оваа година екипата на Крива Паланка, која до вчера, што се вели, значеше спортски пинг-понгарски центар во Македонија после Штип, Прилеп. Еве, имам информација дека и тие не се надпреваруваат активно во првата пинг-понгарска лига. Знаем и вие самите знаете дека последните две години државниот првак на Македонија во сениорска конкуренција доаѓа токму од Крива Паланка, Кристијан Станојковски. Сега моментално тој пинг-понгар настапува во Србија игра. Перспектива моментално македонскиот пинг-понг, јас, моје лично мислење не мора да значи дека е така, не гледам некоја светла иднина, затоа јас и Филип се одлучивме на овој потек да отвориме своја школа за пинг-понг, со која што понатаму ќе се изродат нови деца кои ќе продолжат нашиот пат, не само во Штип, туку и во Македонија, па надвор и од нашата држава, бидејќи во последниве неколку години не е излегол ниту еден пинг-понгар, не само од Штип, туку и од другите градови на Македонија, кој што ќе биде на ниво на еден Филип Младеновски, на ниво на еден Александар Кралев, кој што е бил на 15-16 години, кој што е настапувал на европско ниво, на балканско ниво. Овде се стагнира во Македонија, морам повторно да кажам дека такви се условите моментално за работа, ниту една екипа во Македонија нема собствена сала за пинг-понг, единствено Крива Паланка, меѓутоа, како што кажав и предходно, и тие оваа година некако се расформира. Гледате, јас и Филип овде работиме со три термини, меѓутоа мислам дека за напредок, за стварање на врвни кадри, тоа е минимално. Има ли шанса да се исправи нешто во тоа? Еве, загадено прашање, Александр, знам едно време беше Флороско, беше Јо Кокта.
Што е причина овие спонзори да се откажува, бидејќи спортот и еве преку пинг-понгот е можност тие фирми и тие бизнисмени да се изрекламираат. Еве вашиот пример со Юо Кокта. Беше во Словенија, беше во Луксембург, мисля, чини во Англија, каде што може да се воспостават некои нови, би рекол, економски и спортски односи. Па не знам, стварно не знам зошто се откажуваат, меѓутоа можам да кажам дека инвестирањето во пинг-понгот и не е некоја голема инвестиција, значи се работи за некои минимални средства кои што треба да се обезбедат за успешно да, значи, да помине една сезона. Меѓутоа спонзори има се помалку и помалку. Дали, не знам, може би државата треба да преземе некои мерки за ослободување од даноци, со тоа многу би се овозможило не само во пинг-понгот, значи вложување во секој спорт, а се знае дека спортот е најдобар амбасадор, значи и најдобро се промовира една република преку спортот. Видовме што се случи со кошарката, значи, и посакуваме такви успеси да има уште многу, и со тоа и Македонија многу повеќе ќе се цени, меѓутоа само е потребно многу повеќе вложување, кои што сега моментално ги нема. Рековте, бевте на некои надпреварување во други места, да посочиме некои. Каде се, да речеме, Филип Младеновски има настапувано? Во кои места, во кои држави? Па, уште во пионерска возраст, значи, имаме настапувано на европски првенства во Италија, во Чешка, во Словачка. Повторно имаше пак во Чешка и во Словачка, па пак во Италија европско првенство, во Србија имаше исто и на некои турнири, еве и балкански првенство во Турција, во Грција, Бугарија, меѓународни турнири во Србија, овде U Open, значи Белград, Ниш, Нови Сад, значи потоа во и сениорска конкуренција последните три години настапувам на светски првенства во Москва. Имаше постигната победа, баш ме интересира. Како репрезентативец на Македонија, еве на светските. Па да, значи во Германија на екипното светско првенство имав 7 победи и 1 пораз. Тоа беше екипно. Значи имав 1 пораз, меѓутоа и тоа е костур, значи кај што не можеме ние да се надпреваруваме со Кина, со Шведска, со тие репрезентации. Меѓутоа како и да е, тоа е за мене добар успех. Не дувате ли на симпатика другите селекции, репрезентации, бидејќи пинг-понг од едно време, ја знам, беше одлика на шведјаните, беше одлика на кинезите. Има ли некои нови велесили во тоа или се още тука нека шведска на европско, Кина на светско ниво? Па не, Шведска моментално ја изгуби таа генерација што беше златна репрезентација, значи сега моментално германците се тие кои што доминираат во Европа, а во светот, во светски рамки се знае Кина. Александар, прашање за тебе, каде се имаш настапувано и еве дел од резултатите, нешто спомнавме на почетокот во оние младешки категории, меѓутоа еве не е на одмет да дознаеме и за тебе како репрезентативец и за настапите. Па благодарение на пинг-понгот, јас и Филип имаме прошетано низ многу земји, низ како на Балкано, така и во Европа. Јас имам во 94-та година бев за Париз, како член на пионерската репрезентација на Македонија, потоа во Чешка, Словачка, Москва, во Србија, многу пати во 96-7 година, заедно со Саши Смолич, то морам да го истакнам, дека бевме повикани од репрезентацијата на Југославија во тоа време, на припреми со сениорската репрезентација на Југославија, тогаш селектор на репрезентацијата на Југославија беше Каракашевич, членови на таа репрезентација, тогаш беше неговиот син Груичко, што до лани мислам дека беше и селектор на сега српската репрезентација. Пинг-понгот ни овозможи многу, исто така и ние мислам дека дадовме многу за пинг-понгот. Меѓутоа, моментално ситуацијата во пинг-понгот во Македонија не е светла, нема светла иднина, не е на она ниво кое што беше кога ние почнувавме да се бавиме со овој спорт. И како што каже Филип, се надевам дека ќе се најде некој кој што ќе инвестира не само во Штип, во пинг-понг, туку и во цела држава, во останатите клубови, бидејќи не може да постои здрав или сериозен пинг-понгарски клуб од Штип ако нема конкуренција од страна, било од Скопје, било од Крива Паланка. Претходно кажав дека државниот првак од Крива Паланка, кој што лани беше апсолутно прв
во Суперлигата за сеньори, оваа година се откажа од натпреварувањето поради недостиг на финанси. Од вашите безбрни настапи, впечатли белек се фотографиите, па да откриеме некој дни, бидејќи тука ќе се најде некоја радост, некоја тага, некој освен медал, некој резултат кој што е постигнат, па да ги скоментираме. Оваа фотографија, овде сме со Филип на државно пионерско првенство во Скопје 95-та година, ми се чини, во финале. Освоивме прво место во игра на двојки. Противници ни се Матович и Крстевски од Гранит од Скопје. Ова е државно екипно пионерско првенство во Прилеп. Повторно, јас и Филип Младеновски овде сме на сликата. Исто така прво место. Ова е исто фотографија од Прилеп во екипното државно првенство. Ова е во државно првенство за младенци, ми се чини, во Скопје, организатор Гранит Скопје. Оваа фотографија е на Балканско првенство во Турција. Јас и Филип сме овде дел од репрезентацијата на Македонија. Ова е на пат за Чешка, заедно во автобусот сме со репрезентацијата на Србија. Овде сме јас, Филип и Саши Смолич. Ова е плейоф кој што се одржуваше овде во Штип. Јас и Филип овде настапуваме за екипата на Вардар од Скопје, заедно со Штипјанецот Саши Богатинов, и го освоивме третото место во државата. Е, ова ми се чини дека е една од фотографиите која што на мене и на Филип ни е доста драга. Ова е Драгутин Шурбек, кога дојде во Скопје на семинар, на обука, бевме и ние присутни тамо. 10 до 15 минути имавме тренинг, секој пимпонгар од Македонија заедно со него. И ова е слика заедно со Саши Смолич во Скопје, во салата Кале, државни прваци во младинска конкуренција. Значи ова овде е на пат кон Словачка, значи заедно со Александар Кралев. Ова е екипно државно поединечно екипно првенство, значи за пионери. Ова овде сум со Данило Матович, значи ова ми е едно од првите, значи, победи, да кажам така, поголеми, само што многу добро ја паметам оваа такмица. Овде сме заедно со Александар Кралев исто на Балканско првенство во Турција. Сега овде да издвојам на Балканското првенство во Турција, освои второ место, ево го подиумот, сега малку е далеко, тогаш не имаше дигитални апарати така за да се фати убаво. Ова сме со репрезентацијата во Германија на екипното првенство, ова е репрезентацијата на Јужна Африка, ако не се лажам, заедно се сликавме. Овде исто во на светското првенство во Германија сме заедно со Лупулеску и Марковиќ од Србија. Ова е после плейофот во Штип, кој што мислам се одржа во салата Тошо Арсов. Ова сите скоро сите пимпонгари од Македонија и истиот, ова е од истиот турнир, значи јас, Александар Кралев и Сашко Богатинов го освоивме третото место. Ова е, значи, слика од кога бевме шампиони со Југо Кокта 2006-та, еве овде си пишува на сликата, благодарение на Фото Трајче. Исто, и еве една слика, значи, со вас, Ирис Телевизија, морам да ја покажам, интервју после шампионска титула, мислам дека е 2007 година. Во садата во текстилното, во текстилното училище, да. И да ги скоментираме, има два пехера, што значат овие, кој ќе даде коментар? Па ова е некој од пехари, сега не можам ја да се сетам точно, државно првенство за младинци. Ова е кога сум освојувал прво место за младинци, годината е нема, точно не можам да се сетам, и тоа е другиот на Филип, е тој пехар. Прво место младинци 2000-та година Скопје. Не ми останува ништо друго, освен да ви се благодарам на разговорот со надеж дека еве формирате пимпонгарска школа, а еден нека ви се множат млади таленти, па дај Боже оваа пионерска школа понатаму да се изроди во клуб во којшто
и така како ќе знаете што да покажете на планините. Благодарам. Благодарам и на вас за поканата и јас се надевам дека ова ќе биде еден поттик за младите деца да почнат сериозно да се занимаваат со пинг-понгот. Благодарам си до вас и еден апел сите млади деца кои што сакаат да спортуваат, особено пинг-понг, отворени сме за соработка, значи да им покажеме што знаем и умееме и само младите нека спортуваат. Браја гледачи, ова беше уште едно издание на емисијата Штипски Соколи. До наредната емисија, остарете со здравие и уживете во програмите на Ирис Телевизија. Лека рок и пријатно!